Доцна синоќа 59 луѓе кои влегле во државата преку граничниот премин Деве Баери од Косово се сместени во хотелот Ibis Style, кој беше ставен на располагање на државата во функција на карантин. Тие беа пречекани со полиција, војска и медицински лица со заштитни скафандери. Луѓето се во изолација, во хотелот се и 6 полицајци кои обезбедуваат локацијата и 16 вработени кои се менуваат на смени. Четворица од патниците кои вчера вечерта имале покачена температура со асистенција на Министерството за здравство, веднаш биле испратени во инфективната клиника. За сместувањето на луѓето, државата обезбедува 600 денари по лице од ден, во кои се вклучени и 3-дневни оброци, информираше генералниот секретар на владата Драги Рашковски. Министерот за внатрешни Наке Чулев кажа дека во текот на денот се очекува уште 5 лица да влезат преку Деве Баер и да се сместат во државен карантин. На 22.3. од 7 часот до 23.3. до 7 часот излега надвор од границите на нашата држава, а се македонски државјани, се 2 на Табановце и 7 на меѓународниот аеродром Скопје преку хуманитарен конвој, и тие подпишуваат изјава за да не се враќаат во рок од 90 дена. Вчера, од 33 пријавени во Полска, 7 македонски граѓани се согласија да бидат во задолжителен карантин и со хуманитарен чартер лет се вратија во државава. За останатите акции од овој вид, од Министерството за надворешни работи велат дека ќе информираат во следните денови. На влез и излез од државата се регистрираат и странските и македонските товарни возила кои влегуваат под посебни протоколи.